Добро вечер, драги гледачи. Добро дојдовте во уште една епизода на Мотокаст. Вечерва ќе проследите една возбудлива, интересна приказна, а за тоа да биде така, ќе се погрижи нашиот вечерашен гостин Агим Јонус. Добро вечер, благодарам што сум поканет, многу ми е задоволство големо. Благодарам Агим што еве го одвои времето да бидеш со нас. Инаку зошто Агим Јонус е со нас вечерва, покрај тоа што Агим Јонус е позната медиумска личност кај нас, да речеме меѓу можеби најпознатите, малкумина знаат дека Агим е и страстен моторџија. Во оваа епизода ќе се обидеме да откриеме малку повеќе за таа негова страст, за неговите мотоавантури, за неговите видувања за мотосветот и мотокултурата и се поред. Бидете со нас, кликнете лайк и сабскрајб на ово видео, следете не, споделете со вашите пријатели и роднини, да можат сите да го видат Агим Јонус и да слушнат неговата приказна. Агим, како што спомнав, ти си добро познат во медиумите, медиумска личност, да кажеме инфлуенсер. Седи не ме знаеш. Те знаеме, те знаеме. Но реков малкумина знаат дека си моторџија. Од мали нозе на 2 точка, што би се рекол. Ајде сега да ни се представиш не како Агим Јонус, туку Агим Јонус моторџијата. Кој е Агим Јонус како моторџија? One of those, би се рекло, моторџијата, Агим Јонус, се зависи кого дефинираме како моторџија. Што е моторџија? Ај за тоа после ќе зборуваме малку подетално. Широка тема е моторџија. Така е. Ние за секој ден што седнал, што се качил на мотор, ви кажаме моторџија. Нема веќе, моторџија е филозофија, бе, пријатели мои. Под мали деца, се што било на 2 тркала, на лизгалка, на лед, на мраз, на тркало, на вода, на било што ми било предизвик. И сега се зависи во кој доба си, кои се можностите, што можеш да си приуштиш и така натаму и така натаму. Ајде вака те вратам. Кога започна твојата приказна со моторите? Уште од кај средно школа со тие малите Томас автоматици, така. Тројки, па ги правевме, па ги вртевме, ги... Оно моторче ко моторче, кој не возил Томас тројка автоматик не знае. Од него па ги префарбувавме, ги правевме кој да се формула, а нема везе, све се сведуваше на тој еден клип на кој што се качувавме. Меѓутоа, изазовот, предизвикот беше огромен. Огромен беше и предизвикот и мангу пари, од тоа време ти беше моторџија, па качи женска. Она едва и серии, едва двојца сте се качили, она фора беше да качиш цура, па да се возите. И така, како кој можеше си го приушти тоа, па зимавме, поземувавме од другари, па после искоче 15-ките мотори, Томас, па тој од ова перспектива ти Томас да му даеш 15-ка на некој, мислам те е смешно. Да, ма во од тоа време. Од ова перспектива и од овие години, меѓутоа во тоа време кој имаше Томас. Значи да дефинираме цел живот на некој начин. Абе се едират. И после тоа чезетки, мезетки, тоа беше како растеш, така сакаш нешто појако и така натаму. Господ не чувал. Тоа беа многу небезбедни времења на возење на мотор. Пази, убаво беше, ако го возиш ко човек, ама кој моторџија вози ко човек? Ретко кој моторџија вози ко човек, ако би рекол така, ко човек. И така, како растевме, така и апетитите се зголемуваат, така и мангуплуците беа поголеми, така и самото живење наметнуваше нови фори, нови фазони, нови нешта да измислуваш. Меѓутоа генерално ако ти искочеше еднаш кај името моторџија, остануваше цел живот. Тој моторџија да како, не? Крстајци криви, мислам, моторџија си е, еве ќе дискутираме тоа, што е моторџија? Дали е моторџија спорт, дали е тоа лајфстайл, дали е само мерак, дали е само доживување, моторџија да бидеш или мотоспортот генерално како таков е една огромна филозофија. Ајде, гледам дека многу за ова сакаш да дискутираш и ја отвори темата. Мислев подоцна, ама ете сега ќе почнеме. Октаните ми се укрв, мене брзината ми е укрв. Кажи ми, ете, ако треба да дефинираш ти, што е моторџија? Што е вистински моторџија? Нели викат ова е моторџија, ова не е прав моторџија. Дали е тоа, како што рече ти, лајфстайл? Дали е тоа општо филозофија некаква, дали е тоа карактер на човек, дали е тоа адреналин, што е за тебе вистински моторџија? Или пак може да кажеме некој велат моторџија не е ако не поминал не знам колку километри. Што за тебе е дефиниција моторџија? Ќе направам дигресија прво со тоа што ќе почнам да го објаснувам. Јас сум паралелно со тоа и страствен скијач. Така?
И вака малку се чалам му емисија, јас сум инструктор по скење со ФИС лиценца меѓународна и така натаму. Браво. Цел живот на планина. Све што е брзина, све што е адреналин, тука било. Има една книга за скијање од Милан Мавер, еден словенец, многу добра книга. И таа почнува со зборовите: човекот од секогаш сакал да полета. И ај сега да го дефинираме што е тоа да полеташ. Самото чувство, самиот филинг на удирање на ветер во тебе и твоето вјавување на ветерот е чувство на полетување, на една бесконечна слобода. И сите оние кои што се трагачи по слободата, по вјавувањето на ветерот, се уствари луѓе кои што може да ги видиш на мотор, може да ги видиш на ски, може да ги видиш на било какви надпреварувачки, брзински надпреварувачки елементи и така натаму. Мотоспортот дава едно многу посебно чувство. Мотоспортот дава чувство точно на вјавување на ветерот, на пркосење на сето оно што е природно, математички, физички нормално. Зошто велам природно, математички, физички? Моторот, секој еден предмет, за да биде стабилен на земјата, мора да има минимум 3 точки на потпирање. Моторот нема. Моторот има 2 точки на потпирање. Така. И каде се тука заебочо викаат, како ти физиката ја изигруваш? Он има предно тркало, задно тркало, тежиште, ама има само 2 точки. Ти си третата точка. Така. Ти твоето знаење, управување со таа машина, со тоа тежиште и тие 2 точки, ти си третата точка. И затоа си ти стабилен на мотор. Ти си третата, ама клучната точка на стабилност и на она што би се рекло одење по земја кога си со мотор. Се каде е предизвикот? Викаат Цитиус Алциус Форциус, има на олимписка максима: побрзо, брже боле јаче, подобро, побрзо, подобро и посилно. Предизвикот на додавање на газ секогаш дозволува предизвик повеќе, за да видиш дали можеш побрзо, дали можеш појако, посилно, дали што повеќе можеш да му пркосиш на она што те држи на земја. Апропо она човекот секој сакал да полета. Полета, така. И секојаш предизвикот дека можеби ќе полеташ, ако имаш доволно памет, нормално ќе го држиш до онаму кај што доека си на земја. И кажи го, дава едно чувство кое е само оној што вози мотор, само оној што се надпреварува, само оној што се обидува да го вјава ветерот, само он може да го разбере. Jer да зборуваш ти за моторџиство, да зборуваш за мотоспорт, да зборуваш за брзински спортови генерално, треба да си го пробал. Рецимо, ти на некој статичен тип у живот, кој ја мотор нема везе. Не можеш да му го објасниш тоа чувство, како е кога возиш, ветер нигде нема, а ти имаш ветер уствари, затоа што ти го бараш, ти го бркаш ветерот, ти го наоѓаш во етерот, ветерот. Како велат? Тој што на кого не му течат солзи, тој дека вози нешто, тој не знае што е мотор. И апропо и она има уште една додатна, вика, добар моторџија препознава барем 10 различни видови вкусови на бумбари. Така е. Да, вика, не е добар моторџија оној кој што не знае да разликува 10 вкусови на инсекти. И тоа е тоа. Таа желба за Цитиус Алциус Форциус. Побрзо, појако, посилно, побрзо, подобро. И Значи, може да издвојам пркос, слобода, ветерот. И слобода, бунтовност. Бунтовност. Так. Желба за она што е над нас. Желба за нешто што не може да се опише со обични зборови, доколку си од оние седиш и чекаш нешто да се случи. Не, ти го предизвикуваш нештото да се случи. Така е. И нормално е тие спортови подразбираат и дека има и опасности, и подразбира дека треба да следиш правила, треба да следиш милиони и една работа, за да на крај кога ќе го угасиш моторот, кога ќе се симнеш од моторот, кажеш, леле што беше убаво. Леле што беше убаво, треба прво да поштоиш многу правила. И тие правила, поштувајќи ги ние, од што ги препоштував тие правила, сум
многу лош пример и таа често Ќе те сакам прашаме, ќе те зборам, прашаме. Да. И овој и Само да вратаме да го завршиме ова дефинирањето на моторџија. Или кај нас во Скопје, во Македонија, Не, по Балканот моторџија- има многу моторџии. Дефинитивно, моторџија, по моје мислење, моторџија е тој на кого мотоспортот му е лајфстайл. Тој е за мене моторџија. Добро. Се останато се спортисти, мотористи. Така. Рекреативци, наречи ги рекреативци, или подобро речено меракли за мотор, и оние се цело време играат на ивица, ем сакам, ем неќам, ама па ќе вати, ќе запали, ќе сврти едно круг. Они што викаат, дај ми едно крugче. Тие се третата таа категорија. А тој што е уствари прав моторџија, вистински моторџија, тоа е лајфстайл. Тој е начин на размислување, начин на однесување, начин на дрес-код, начин на милион нешта. Меѓутоа, сето тоа бара своји услови. Во наши услови е посебно, надвор е посебно. Генерално се создава лоша слика со тој моторџиски лајфстайл, дека тоа се багабонти, бараби и така натаму и така натаму. Не е далеку од вистина дека во светски рамки има банди моторџи. Има сега. Не е далеку од вистина дека во светот групи на моторџи се уствари тешки багабонти, тешки вакви и такви. Меѓутоа, во суштина, нема моторџија кој е реален и вистински моторџија, кој нема добра душа. Моторџиите се добри луѓе. Така е. Ајде сега да те вратам малку она што го зборувавме на почетокот, на тебе да те вратиме, дали моторџиството на некој начин го обликувало твојот живот или дел од твојот живот или твоите сваќање, разбирања за животот, дали има такво некое влијание од моторџиството? Дека има влијание врз ментумот, врз комплетната психолошка аура има. Затоа што сум се фатил себе си лично дека често пати палам мотор за да побегнам. Кога ќе кажеш да побегнеш, Така? ни сам не знаеш што е Нели? тоа, пази. Само моторџи може да го разберат ова. Друг не може да го разбере. Го палиш моторот и бегаш. Да те праша некој, каде бегаш, каде одиш? Појма немам. Така. Битно е само дека одам, дека возам, дека ме удира ветерот, дека јас чувствувам дека бегам. А каде бегам, тој веќе за на психијатар. Да. Не ни треба нас психијатар, Да, моторот бе, си го не. имаме. Не, пази, на секој моторџија помалку му треба психијатар. Велам, моторот бидејќи не смирува, не ни треба, нели? Од тој аспект, да. Да. Кажи ми, после толку искуство, како што кажа, цел живот, имаш ли омилен мотор? Honda FG, овој кажи го, Yamaha FGR, Бе, тој го возиш тој го возам. и тој е омилен? Имам и Пан Европа, Honda. Имав Kawasaki 600-ка, имав пред тоа, имав што немав, све имав во зависност од времето во кое што возев. Ама никогаш не сум бил брзински моторџија. Никогаш сум ги презирал оние што се чаталат, кои уживаат, седнале 10 души, еден го гази на место, улер, мотор, пишти цела насела. Као на Собири, бе? Така. Као на Собири. Видиш ли некој дека дава газ до даска и дека на мото Собир, рецимо на плоштад кај нас, кој што прави, дошол некој, селјак има фазла, пари моторот, дали му се аба, дали не му се аба, дали му иде унутра, му се крши све, да го гледаат. И долета. Во Ниш, мислам дека бевме на Мото Собир, имаше баш еден ваков пример, кај што човек го зема, не се сеќавам зашто мотор беше, одамна беше, нов, се гледа, нов. Дури пред другарите ги прашавме, неколку дена стар мотор, Ама да се види, го пази. уништи. Тој чалам, Ама бе. го уништи. Значи, верувам. бидејќи беше навечер, се гледаше целата од Ауспук натака све беше, Вжештено. да. Види, ја Се можам да гледаше, светот разберам беше- на Мото Собири кога прават крукче. Со гума, Тоа е друго, тоа е да покажување направи- вештини на некој начин, нели? Имено, ер Така, вештина тоа е, друго. пази, тоа е знаење, да Како направиш не, мотор, како не. исто како овие Формула 1, кога гледаш дошол во населено место со многу луѓе и он прави клуче околу себе. Ама ај направи го да те видам, тоа треба да си мајстор за тоа. И така. Како, ете ти, рековме си на некој начин инфлуенсер. Човек што е влијателен во медиумите е инфлуенсер, нели? Тоа е, од таму доаѓа тој Така збор му дојде веројатно. нешто, да.
како тоа што си инфлуенсер, како медиумите ги спојуваш со мотосветот? Ништо И не дали- медиуми и мотоспорт, ние моторџиите сме бараби за медиумите и за светот. Не, дали кај тебе некако има тоа, ги вкрстуваш тие два света, некако ги поврзуваш, тотално се различни и одвоени? Едното со другото се хранат. Аха, Едното, поготово, доколку си среќен и задоволен моторџија. Моторџија или моторист, ја не би го нарекол исто, не би ги ставил на исто рамниште моторист и моторџија. добро. Моторџија му доđe некако многу народски и чим ти рече некој моторџија, керко не те дам за моторџија. Али Так. моторист е друго, човек што вози мотор. Так. И значи, оно што мотоспортот ти го даваш, што ти ја полни душата, што те прави исполнет како човек, те прави постабилен како човек. Доколку знаеш сето тоа да го усмериш и да го ставиш во едно сито во кое што задниот бенефит го имаш ти, тоа е убавина на душата. Така, Која ти така, е браво. пуна душата, која ти е. И ти кој имаш пуна душа, па не медиуми, бе. Па што сакаш ке правиме после тоа. Така е, се друго И веќе тоа е лесно. све заслуга на тој мотор што тебе те однело од точка А до точка Б, во кој во меѓувреме си го јавал ветрот, си го мирисал воздухот, пази воздухот има мирис, ти остај ти друго што ја кажа, нема мирис воздух, Нели, има. не знаат овие. Не бе, Нели? кој не си лапнал бумбар ли комарец ли ова ли она ли. Си разгледал една околина, една панорама која што само на мотор можеш да ја разгледаш, во кола не можеш. Сега ќе ти На кажам, мотор читав сега. чувството е чувство на потполност. Ти си секаде, пошто си тука, дел си од тоа. Токму тоа сакам да кажам, сега брзо го читав ова како споредба и многу ми се допадна, уживав. Вели, кога возиш кола, го гледаш светот низ прозор. Да. Односно го гледаш филмот. Кога си на мотор, На мотор ти си светот, бе. ти си глумиш во филмот. Да. Во филмот си. Имено, Е, имено, така. баш така. Ти си дел филма и онда тоа е оно што прескат го реков. Кога човек зошто човекот од почетокот сакал да полета? Па за да биде сегде, да го гледа светот од поинаков агол, за да го владее она во што постои, Да го просторот. почувствува. Да. Ете така. Кога сме веќе кај полна душа, кај уживање, кај сите Да. овие убави работи, ајде сподели со нас некоја незаборавна мототура, мотоавантура што си ја имал, можеби некоја анекдота што се случила по пат. Каде си патувал со моторот без разлика, блиску, далеку. Види, уздужи попреко Европа. Добро, дај некој пример, само за да бидеме нашиве по комшискиве конкретни. земји, комши капиџик ни се. Е добро да, ако? Меѓутоа, што би издвоил? Пак би издвоил локални рамки. Кога отидов на Шапка, ќе дојдеме и до тоа. Сакан, немој, ем да пиете, ем да возите мотор. Што ми се случи, пијана работа. И ова мора да го збориме во емисијава алкохол и мотор. Не. Ама ќе рече, не свирај многу, 90% пијаници се моторџини, ама нема веза, ајде да не збориме. И се, идам ја, негде беше есен касна. Идам ја и на Шапка. Да направам тура, многу убаво по на кривините лежиш. Убаво. Ти реков, ми рече, сега надоле е малку поинако, надоле све кочиш цело време, ама Добро. И тоа е вештина. да, ама убавината на мотора е нагоре кога идеш. Да, Јер тука колку год да дадеш, само одзимаш. Немаш што да кочиш, одзимаш кој газ и сам по себе нагоре се закара. И тоа лежењето, спиењето, дојавме до Шапка. Ден путер. Што правиме? Ајде еден јагне, ајде еден ова, ајде еден она. И ај назад ке се вратиме. Не ми се расипуе ли мотор, ама отидоа сите, не ми се расипуе ли мотор после Лисец надоле. Шарпланина темно, ја забелја. Ни светло, ни нешто, ни телефон немав. Ни телефон немав. Абе, после толку пива и после толку ура, све. Мислиш дека светот твој? Останав у планина. Леле, мајко. Тие неколку сата само планина со мечки у живот нема да го заборавам. Аз сме биле со тури, со другари, со ова, со не сум бил многу по клубови, затоа што секој сум размислувал дека не ти е потребен клуб за да возиш мотор. Тоа сакам да прашам, дали си бил дел од клуб или... Да, ја бев долго време секретар на Мото Вепар. така. Ги поздравувам Веприве, братчо, каде сте? И кажи го,
мотовепар и прво бев у Мотоскопје, па Мотоскопје некако испадна долго и широко да не ќе се најдеме у Кавга ако почнам да зборам. И после тоа у Вепар си останав у Вепар и сега пошто не идам толку често, пошто сум многу лоши падови имав. И не идам толку често, сега сум као почесен член. Така. Почесни наш човек. Нема имам и картица на Мотовепар. И не се, вториот дел ми беше второ едно многу убаво сеќавање кога оста сам кога идеш на пустоловини, сепак ти треба барем уште еден човек. Нели? Да. Не се оди на мотор сам сепак. Отидов у Галичник, у ние едно време. Има едно место тони вода. Чим се качиш од Маврово нагоре, кога висорамнина има едно место, значи безвременски простор, кога да си на Марс. Убавина, више што ти причам, тони вода. Си бил некај тап, цевка правото. Не ми гаси мотор тука, а никој да помине. Море телефони, море останав јак, у дивина, вуци завиват, мене на 300 на сат вуна и така натаму. И во кварови, фала Богу, не сум бил, освен еднаш на Рели Мото Македонија, кога ми пукна гума, а напред имав 18-ка и нигде резерва 18-ка. И морав да викам, луѓе, морав ова, морав. Има многу ситни се тие работи. Генерално на патување не може ништо лошо да се направи, освен не дај Боже судар. Добро, да. Не дај Боже пат. Не може нешто посебно да се направи. Што може? Може се скине ланец, може ти пукне гума, може многу ситни нешта се тие кои се поправаат. А генерално кога идеш на далеки патишта и на тури идеш у друштво така да полесно ти е. Добро, и тука доаѓа да бидеш спремен, моторот да биде проверен и така натака, нели опрема соодветна и се пред. Не тргнеш на пут ако не е така. Така, браво. Тоа убаво го кажа. Мотокаст покрај се друга се залага за безбедност во возење на мотор и ова секогаш го повторуваме, па да речем во секоја епизода. Ајде, може ли рече дека уздуши попреко цела Европа? Дај ни некој пример каде си патувал по гледачите да имаат информација каде Агин се патувал со мотор. Некој пример само да не дадеш, не мора многу. Тура генерално не сум идел на некои места на одмори, на само тура, него сум идел како патник на место со ауто. Па супер, уште по... Рецимо Балкан цел нагоре. Австрија, Италија, Германија, швајцарски, француски, у Шпанија не сум бил виш интересно. А јадам бурек викам цела Европа, да. И не сум бил и јас сум и на враќање преку Чешка, Словачка, Маđarска. Така, ти како мене, еден пат одиш, по друг се враќаш, така. И се тоа убави искуство, ама тоа се убави патишта, бе, пријателju. Тамо е средено. Друго е да возиш кај нас, друго е по Балканов да возиш, друго е да возиш во Европа. Така, кај нас треба и да знаеш да водиш и да внимаваш на дупките и на секакви глупости. Сообраќајната култура е поинаква таму. Тоа сакам да кажам. Како ја гледаш мотокултурата во Македонија и во регионов, пошто ние сме сите мали земји, затоа ја кога зборувам за регион зборувам обично. Катастрофа, причината е многу едноставна. Прво, се уште во таа еволуција на сообраќајна едуцираност, моторот е секундарен кај нас во сообраќајот. Многу малку луѓе гледаат реално кое право ги има моторот кога е во учесник во сообраќајот. Рецимо, не се почитуваат многу. Мислам дека е многу повеќе потребна едукација на ниво на мотор, пат, сообраќај, права и обврски на моторите, секако. И нивното право место во дневниот сообраќај. Затоа што, пази, и моторџијата нема право само да бара, дека има право. Тој мора да има и обврски, да вози внимателно, да вози пажливо. Так. Кога вози да ги почитува правилата на, како и секој еден рамноправен учесник во сообраќајот и така натаму. Ние имаме дивљаци. Генерално прави моторџии ретки се по улици, по улициве се све семафорџии. Да, све семафорџии. Па пази сега ти, лечи комплекси тип кој што у живот не се качил ни на тротинет, ни на точак, одеднаш купил мотор. И како купил мотор, за него партизанска е, што да ти причам? Писта. Така. Ако има Господ да го штити,
ќе се најде на третиот семафор. А ако не ќе го читаме, не дај Боже. И значи тие се мене највише ме нервираат, јас све би то се на клоце би дигнал вака како и како го сака, нека ме разбере. Бидејќи влезе во делот на правилата, во возењето, во на некој начин безбедно возење, нешто што јас кога зборувавме да бидеш дел од Мотокаст, една од причините големи покрестовци, нели, и искусен и стар моторџија те познаваат сите во мотосветот, е нешто што ми се допаѓа кај тебе, тоа си отворен, искрен и ја често користам збор брутален. Значи знаеш како што се работи. Знам што ќе ме прашаш, нема алкохол више. не, нема алкохол више. Тој дел многу пати е спомнуван и во нашава емисија во Мотокаст, но и на други места моторџиите се пијаници. 90%. Може не може да ме добро, ја не се никој. согласувам, ама имам право да не се По согласувам. клубоине навечер што се прави? Песни да не се пеат. Што се пие се љока, бе, друже мој. Ако ќе се тргне на пут кој си поштои ради себе си поштои. Тоа сакам да кажам. Едно е кога јас пијам во приватно време и кога не возам мотор, друго е кога возам мотор и Види, дали генерално пијам логично или не. немој да пиеш, збориш со стар пијаница. Значи Добро. со стара. Значи мотори и алкохол. Мотор и алкохол се ден и ноќ. Значи, спротивност која е абсурдна. Одлично искуство. Да се пофалам на публикава, јас сум овде цел железо. 3 пути Господу у очи сум го гледал кој што гледам тебе. 25 пути сум го гледал у Бермуди, а Бога ми, баш тој истиот Господ ме штител. И све Така тоа, изгледа. 9 од 10 случаи биле пиена работа. Значи, јас не се срамам да зборам за тоа. Затоа и те прашувам. Да, нити се плашам, нити се срамам да зборам за тоа. Ја сум седел 24 сата така сум гледал една точка како Господ ме спасил, настои нешто, влегувам у макази, меѓу шлепери, али манго, пази, у ушите обавезно музика, туф, у крвта 3 промила. Уживаш во моментот? Ма, молим те, ти си кој се кога се начукаш, ти си Роси, бе, ти си квартараро. И овој кажи го, и сум се разминал со шлепер со глава за 20 сантима, настои нешто брзина. Замисли со глава да сум мавнал, настои нешто со глава у ла, мамо. Тоа е језиво, сега ако ќе ми тегнеш направо, сум летал на 200 у воздух, пијана работа. И еве го, именно добри 2,5-3 години, капка уста не стам, за да си возам мотор ко човек. Да ме штити, ако ме штити Господ, барем да каже, добро бе дете, те штите мало, да ја немој белја да правиш. Значи, алкохолот има неколку фази. Првата фаза е, ти дава чувство на лажна сигурност. Моторџија што не се плаши, не е моторџија. Сите ние мора да се плашиме, зашто? Така е. Кога возиме мотор. Сите ние кога возиме мотор мора да се плашиме, пошто стравот ни чува реакција, стравот ни чува начин на возење, стравот ни чува безбедност на крајот на краиштата. И нас, тие што ги возиме и тие околу нас. Тој што вика не се плашам ја, тој лаже. Или е будала, ненормален, му фали нешто. За првата чашка, првото пиво ти дава благоосеќај на релакс, свесен си уште, трезен си, инака немаш гајле. Второто ти дава уште поголем порив, вика ти си Роси, ти си Валентино Роси, ти можеш све. Така да. Третото ти дава 100% сигурност дека ти си у најмања рука најдобриот моторџија и тука паѓаш, и тука правиш белја. Зошто ќе речем? Ајде да се вратиме на напредска што го реков, по законот на физиката моторот има 2 точки на подпирање. Така е. Напред и назад. Третата си ти. Се ти третата и бушиш гуми на третата и доливаш ракија, се правиш мутав, а ти си уствари мозокот и главната физичка карика на она што моторот стои исправна што не паднал. И сега, што треба да направиш? Ти, пази, сам на себе си пукаш у нога со тоа што пиеш алкохол. Така е. Мене човекот увиѓа и на полиција, ми има речено многу одамна и потполно е во право. Вика, не е опасен тој што е многу пијан, затоа што тој што е многу пијан уште пред да тргне толку. Имаше еден пример, Да. ми го кажуваше, мислам Перока ми каза беше во емисија, во слична ситуација, од барот излегуваат, нели? Да. И тој не пие, нели? Да. И вика,
го гледам Сега, еден, сега не пием. добро да. Да. Кој ја исто. Го гледам еден, вика, со моторот паднат и врз мотор и спие. Тој не успел ни да трне. Да, ама И другарите го оставаат, вика, нека си одмори. и најопасни се и најголеми бели прават тие што се припити. Да, така. Човекот вика најкатастрофалните сообраќајки што ги имаме гледано се луѓе кои што немаат многу промил во алкохол, малку али доволно кога Така. да ти ја даде таа лажна сигурност. А разликата помеѓу тоа со 1 или 2 промила да седнеш во ауто и да седнеш на мотор е ден и ноќ, зашто на ауто имаш 4 точки на подпирање. Ти имаш 4 тркала, ти имаш седиште. И тогаш не треба се пие да ни се тогаш. вози, Али, дигаш руки и што ти даде Господ. Можеш и без руки да возиш. Ај вози го со моторот тоа. види, може, ама веројатно ќе завршиш на друго место. Седи. Од алкохолот да преминам, бидејќи за безбедност зборуваме, Пораката опрема. е, децо, немојте. Кој има намера да биде сериозно добар моторџија, нека го прифати мотоспортот како спорт. Филозофијата на пристапот е поинаква. Али ако себе си се нарекуваш моторџија, само за да те видат женски, или само колку да се истресеш сами од себе си, плюс ако си мераклија по чашата, немој љубим те. Ја 63 години, огромен дел од тие може да бидат деца, бирај или мотор или флаша. Немој едно со друго, немој. Така е. Чичо овдека целе железо и затоа едва ја дигам руката. Све би дал да не ми е така, ама више нема. Тоа е. А на темата безбедност, покрај алкохол рековме не, бидејќи си моторџија многу одамна, кога и не знаеле луѓето што е кацига и што е опрема за мотор. Какви каци? Какви? Во однос на опрема, безбедностна. Ајде една таква порака би сакал баш. Од искуството твое, од кацига, па натаму ракавици, па јакник, панталони, чизми, се поред. Значи не за џабе се измислени тие работи. Прво и основна кацига. Значи, основна е кацига. Ракавица може, а не мора, помалку или повеќе. Али кацига мора. Зошто? Секое паѓање од мотор, најчувствителните делови од витален карактер се главата, вратот и делот каде што не дај Боже можеш лошо напаѓање да добиеш смртоносни последици. Рука си изгребал, колени си, ти реков ми рече ти се испекле ноги од ауспух, ти се десило ова или она, помалку или повеќе битно, али кацига обавезно. Сега, пази, ја ќе бидам хипокритичен ако не кажам вистина. Па те прашуваме Јас сум платил барем 50 казни за неносење кацига. Али, надвор обавезно на автопут. По Скопје мање више сите се шверцаме. Од тука до тука кацига ќе ставам сега. Кацига глава чува и консеквентно живот. Така е. Значи, секоја опрема од додатен карактер која е предвидена за моторџија, не е за џабе измислена, не е за џабе ставена во правило дека треба да ја имаш, да е помалку или повеќе, дали имаш ти панталони или немаш со коленици, изборот е твој дали ќе го повредиш коленото. Меѓутоа кацига, under must нема очу нечу, гаси емисија, кациги обавезно. Така е. Промовиравме во ова емисија со еден наш гостин Нино Карас, една филозофија на запад што промовира, се надам ќе дојде и кај нас, која што ја викаат all the gear, all the time. Значи, цело опрема, цело време. Да. И нема изговор дали сме во град, дали сме надвор, зашто што за нас се работи. Ама надвор многу поише го почитуваат тоа. Па, секако. Ние кај нас, ти гледај овие што прават на партизанска, што ги викам. Ај што нема кацига, ај што вози 200 на сат, ај што ова, ај што она, ај што излижани гуми, стакло панчево. Тој боле земе пиштол да се утепе него тоа што го прави. Ама чаламот е голем. Во однос на, сега зборуваме алкохол, опрема и се, во однос на безбедноста, како, бидејќи си човек од медиумите, многу добро ги познаеш медиумите, и социјалните и сите медиуми, како можеме да ги искористиме, да речеме, социјалните медиуми, бидејќи младите се таму во главном, да ја промовираме мотокултурата, но и безбедноста во
возењето. И дали можеме да ги искористиме за да повеќе го промовираме? Едното со другото е тесно поврзано. Ако имаме едукација, ќе имаме и култура. Ние сме тотално сме ја запоставиле едукацијата, квалитетната едукација. Пази, ти можеш да имаш најдобар мотор, можеш да имаш сите услови што треба еден квалитетен моториста да има. Пази, зборуваме, све зависи и која категорија, дали си туринг моторџија, така, дали си брзински моторџија, дали си ендуро моторџија, али се има своји правила. Така е. Меѓутоа правилата секогаш се учат институционално. Многумина не ги знаат правилата се додека не бидат во една поголема група или клуб. Клубовите, како такви, се места каде што ти можеш да размениш искуства, да добиеш совет од поискусен, од постар, од ова, од она. Иначе, сам ако си, ти она азбуката на мотористите, како се поздравуваме и така натаму, не ја знаеш. За тоа бара едукација. Ако ти сакаш да шеташ во група, со клуб, ти реков ми рече, ти мораш да ги знаеш елементарните правила на возење на поголема група или барем на група поголема од 4-5 души, цикцак поставеност. Сето тоа си има своји правила. Ама кој те едуцира? Еве ти кажи ми, има ли место кај што сакаш да идеш и да научиш, сето тоа го научиш, освен ако не е клуб? Меѓу другото, заради ова што ме прашуваш сега, во Мотока сите овие работи се обидуваме да ги промовираме во рубриката Мотообјектив и азбуката што кажуваш, како се носуваме, начинот на возење во група, зошто возиме во група, иако ги почитувам, како ги викаме фрирайдерс, оние што самите си возат, или соло райдерс, како да ги речеме, јас се обидувам во Мотокас да го промовирам возењето во клуб и дружењето во клуб, зошто? Баш заради овие работи. Имаше во, не се сеќавам дали втората или третата епизода, еден гостин од Бања Лука, мислам дека тој рече, вака, како порака негова, вели, кога ги посане некој моторџија, вика, барем првата година залепи се за некој искусен. Да. Барем првата година. Ако имаш сериозна намера да бидеш моторџија. Така. После таа една година, веројатно, ти ќе бидеш тој што ќе учи некој друг после. Ама нема да се залепиш за некој како тебе. Оти веројатно многу брзо ќе обично така бидува двојца чаламчи и еден со друг. Затоа и клубовите се добри, убаво рече, бидејќи има поискусни, има од кого да научиш, и у клубовите унатре е многу битно да има барем една авторитативна личност која го води клубот. Така е. Jer ако клубот го подразбираме како банда у која што идеме се начукаме побегнати од дома, нема тука ништо. Па добро, тогаш не ни треба клуб, тогаш имаме кафани, ќе си тераме. Меѓутоа гледам, пратам, сега се повеќе и повеќе клубовите добиваат на поинаква организираност. Еве го, например, што ми се бендисува No Limit клубот. Мојот клуб. Да. Гледам дека дечките сериозно го сваќаат тоа како еден не само вид разонода, туку и како спорт, и како една организираност со многу повозвишени елементи, во кои се почитуваат правила, се знае хиерархија, се знае начин на однесување. Так. Кога јадеме, кога пиеме, кога шетаме. Так. Али има правила. А тоа... Затоа сум дел од No Limit. Да. И значи јас можам да им симнам капа на No Limit, на моделот, како се организираат. Сега, постарите клубови, Нокни волци, Вепри, мање више тоа се фамилии, тоа не се клубови. Добро. Има разлика измеѓу фамилија и клуб. Има. Да. Но јас тука кај клубовите би те прашал, општо, мотосветот, нормално преку клубовите пресликано или преку таквиот тип на организирање. Како го доживуваш ти? Мене кога ме прашуваат овде 100 пати на гледачите веројатно сум ми досадил со тоа, ја го представувам моторџиството или мотосвет како едно големо братство. Каде и да сум, за мене тоа се браќа. Но еве како ти го доживува, можеш да ми го... Се во суштина. Нели? И се во суштина. Јас ако нешто дури ме наежува помислата дека каде год да сретнам некој моторџија го чувствуваш како свој човек. Нели? Да. Тоа е многу чудно. Да. Тоа го нема кај доктори, адвокати, инженери, кај други. Кај нас е чудно тоа. И сите нив ги чувствуваш како своји луѓе. Значи, веќе во светот на сериозните моторџи, патници и така натаму. Тоа не е само во локални рамки. Да. Ти имаш клубови на кои што можеш да им се обратиш во странство. Во Србија,
во Бугарија, во Албанија, во Косово, во Босна, Хрватска, Секаде. Секаде имаш некој контакт, секаде има некој кој што ќе рече, јас ќе дојдам да ти помогнам. Или секогаш имаш барем нешто на што можеш се потпреш, затоа што мотоспортот е, Боже ме прости, колку спортска активност, толку и ѓаволска активност. Зошто е ѓаволска активност? Зошто е ѓаволска? Затоа што многу нешта не зависат од тебе. Така е. Значи ти кога влегуваш со мотор во еден проект наречен Одам Скопје Љубљана, само Господ знае на патот што може да се случи. Коле е друго. Камче да фрли некој камион од тамо. Ќе се одбие од шофер шајбна, ќе се одбие од колата. Така. Едно мало камче на таа брзина тебе укацига ти е куршум. Не дај Боже. Така е. Не дај Боже. И имаш милион и еден елемент зашто би рекле дека е ѓаволска работа. Dancing with the devil. Абе, види, кажам еден пример за ова, само секунда, извини дека ќе прекинам. Баш затоа е убаво. Убаво е. Имавме емисија, снимавме со двајца тркачи, моторџии, едниот Кристијан од кај нас и Лорис од Хрватска, двајцата врвни тркачи, и го прашам Лорис од Хрватска, младот момче кој е постигнал успеси неверојатни, и викам, а добро, што мотор возиш надворот во стаза? А вика, не возам, ама изненадано. Ја вика, не возам надвор стаза? Како викам не вози? А не вика, тоа е многу опасно, вика, ништо не зависи од мене. Сега кажа све. Сега кажа све, токму така. Така да, ова што го кажа, многу убаво го дефинираш, ама добро. И тоа е убавината, веројатно, неизвестноста и се друго. Плюс, од личноста сама како личност зависи. Од незината стабилност. Не може изфрустриран, искомплексиран, ненормален, ваков, таков, каков год мотор да има, да биде моторџија. Моторџија е позитивна личност. Моторџија е позитивен, племенит, дружелюбив, братолюбив, авантуриста, меѓутоа од оние позитивните. Така. Секогаш каде и да дојде со ширење на некаква позитивна енергија и така натаму. Не дај Боже, психопата и моторџија, тоа е многу опасна работа. Алкохоличар и мотор, неверојатна работа. Наркоман и мотор. А не има секакви и секаде. Иди ти у еден клуб кој што е помалку или повеќе организиран, каде што е поише собиралиште отколку што е клуб, jer клуб подразбираме спортски клуб. Подразбираме вид на организираност од сериозен карактер. Така е. Ти иди тамо да видиш која мајка дете изгубила, која мајка дете изгубила со флашата у руки и го гледаш у мотоклуб, ти кај си е брат. Мислам. Види, така е, ама и не е така. Зошто? Мислам, јас имам друго мислење. Дури и тој што не е, за психопати не сакам да зборувам, но дури и оној што не е доволно искусен или не го открил доволно, влегувањето во клубови, дружењето со моторџиите, може и да го промени малку. Јас многу ситуации сум имал кај луѓе што се многу против моторџиите, многу против моторите воопшто, кои што кажуваат секакви приказни за моторџиите, и све знаат, нели? А ги прашувам, а си бил ли некојаш во друштво со моторџии? Си бил некојаш на собир со моторџии? Ако веќе ова го зборуваш, појди еднашка, после тоа, ако пак истото го мислиш, во ред. Ама тешко малку, кога ќе ги запознае, нели? Моите искуства кои се, сега како год, не знам кој како ќе ме свати, мотособирите, пријатели, се sex and drugs and rock and roll. Па добро. Сега, пази, па се враќаме на нов алкохол. И тоа, пази, ја го викам, трезен не сум се качил на времето на мотор. Ги поздравувам моите браќа вепри, да не беа они, Господ знае ти дали ќе бев жив до сега. Значи, како ме чувале, вепри па Господ ме чувале. Значи... Ама ете, повторно се враќаме. Значи, сепак клубот е клуб. Да. Драги гледачи, време за рубриката Мотообјектив, проследете ја и се враќаме во студио. Добредојавте во новата епизода на Мотообјектив. Нашата тема вечерва ја нарековме Светот на моторџиите, водич за типови на мотоцикли. Светот на мотоциклите е неверојатно разновиден, нудејќи возила за секоја потреба и стил на возење. Од класични крузери до адреналински спортски мотори и авантуристички машини за терени, секој тип има своји уникатни карактеристики и намена.
Во оваа епизода на Мотообјектив ќе истражиме 5 различни типови на мотоцикли и ќе ги представиме нивните најпопуларни представници. Додека во следната епизода ќе ги представиме останатите типови со нивните најпопуларни представници. Крузери. Крузерите се познати по нивниот релаксиран, удобен стил на возење и класичен изглед. Одлични се за опуштени градски возења и ја отелотворуваат традиционалната мотокултура. Клучни карактеристики: ниско седиште, релаксирана и справена позиција за возење, V-twin мотори со фокус на ниски обрти, класичен дизајн, често со многу хромирани детали, намена, дизајнирани за релаксирано и удобно возење, идеални за градско крстарење, односно возење и средно долги патувања. Популарни модели: Harley Davidson Sportster, Indian Scout, Honda Shadow Series, Yamaha V-Star Series, Kawasaki Vulcan Series. Спортски мотори. Спортските мотори се направени за брзина, перформанси и агилност. Овие се стилски и брзи мотори за оние што бараат адреналин и возбуда. Клучни карактеристики: агресивна позиција за возење со задно поставени педали, мотори со високи обртаи, лесна рамка, напреден систем на суспензија и сопирачки, намена: направени за брзина и агилност, погодни за тркачки патеки и динамички возења по патишта со свиоци. Популарни модели: Yamaha UZF R6, Honda CBR 600 RR, Kawasaki Ninja ZX6R, Suzuki GSX R600, Ducati Panigale V2. Туринг мотори. Туринг моторите се совршени за долги патувања, нудејќи удобност, простор за багаж и напредни карактеристики. Клучни карактеристики: големи, удобни седишта, простор за багаж со странични куфери и централен куфер, ветробрани и облоги за заштита од временски услови, збогатени со уреди како темпомат и напредни инфозабавни системи. Намена: дизајнирани за долги патувања, овозможувајќи удобност и практичност при продолжени возења. Популарни модели: Honda Goldwing, BMW K1600 GT, Harley Davidson Electra Glide, Yamaha FGR 1300, Kawasaki Concours 14. Адвенчер мотоцикли. Адвенчер моторите се разновидни и овозможуваат возење по асфалтирани патишта, како и по нерамен терен. Клучни карактеристики: исправена позиција за седење, долг од на суспензијата, високо растојание од земја, способни за возење на пат и надвор од пат. Намена: разновидни мотори дизајнирани за долги патувања со можност за возење на неасфалтирани патишта. Популарни модели: BMW R 1250 GS, KTM 1290 Super Adventure, Honda Africa Twin, Yamaha Tenere 700, Suzuki Vestrom 1050. Скутери. Скутерите се компактни, економични и лесни за управување, што ги прави идеален избор за урбани патувања. Клучни карактеристики: дизајн со лесно качување, автоматски менувач, мали тркала, вграден простор за складирање. Намена: идеални за градско возење и кратки патувања, нудејќи едноставност и ефикасност во потрошувачката на гориво. Популарни модели: Honda PCX 150, Vespa GTS Super, Yamaha X-Max, Suzuki Burgman 400, Piaggio Liberty 150. Направивме темелен напор да вклучиме примери кои што широко признати, популарни или иконски кај секој тип на мотоцикли. Сепак трендовите во популарноста, достапноста и преференциите може да варираат во зависност од регионот и со текот на времето. Се надеваме дека овие примери кои се широко познати на глобално ниво резонираат со вас и вашите погледи на мотосветот и мотоциклите. Ви благодарам што бевте со нас во уште една епизода на Мотообјектив. До наредната епизода, биете ми живи и здрави. Агим, покривме неколку важни теми, теми на кои прво сакавме да го чуеме твоето мислење, твоето гледиште на работите, за мотосветот, за однесувањето на луѓето, кога се мотори, за оние што се надвор од мотосветот, како не гледаат. Имам едно интересно прашање, кратко би сакал да го прокоментираш. Знам дека тоа може многу да зборуваме и цела емисија потрошиме. Предрасудите кон моторџиите. Како се соочува со тоа и колку си ги сретнувал и што ќе кажа за тоа? Знам дека многу ги има стереотипи и предрасуди кон нас. Па сами се градат, сами си ги градиме. Се зависи како се покажуваме и во која форма искачаме пред луѓето како моторџии. Ако јас како моторџија предизвикувам почит со тоа што сум стабилен, фин, коректен во односот на моторџија, обичен народ моторџија, ќе бидеш прифатен како нормален или барем како доволно нормален, затоа што под доволно нормален. Под дефолт сме малку ненормални. Под доволно нормален, затоа што под дефолт моторџиите кај нас во немање некога традиција столетна и така натаму. Моторџиите сегаш биле бараби.
И ден денеска за најголемиот дел од моторџиите се рачуна дека тоа се бараби и дека тоа се уствари луѓе од кои што треба да се плашиш. А зашто да се плашиш? Па еве затоа што ти викам. Ке се соберат 5-6 души, по улице галама, дигат, лечат комплекси, пијани лево, десно, тепачки, обично набилдани со тетоважи, со имај бе ти тетоважа кој те држи. Така. Имај бе ти набилдан биди си кој те држи, ама однесувај се кој што треба. Така. Jer pazi, imaš iznenadувачки, ајде да гледаме структурата, социјалната структура. Ова го зборуваш сега добро, од аспект како моторџија, како треба да бидам, многу Да. почитувам ова што го кажа. Да. Ама од другата страна па има тие што не се моторџија како гледаат на нас. И тоа сакав Види, да го по искоментираме. дефолт сме ненормални ние, кај луѓето, затоа што мотори возат само Ненормални. ненормални будали. Да, и авантуристи. Добро. Ти знаеш ли која? Знаеш сигурно. Се извинувам. Ти знаеш ли колку високообразовани, јавно популарни луѓе, високоценети луѓе, лекари, инженери, научници, јавни личности возат мотор? Ама како го вози? Тој го вози код човек, ке да е субота, недела, ке оди фино лепо. Ке си пропатува некаде. Да, моле лепо, ке си седне као господин на моторот, бам-бам, кацигата, сите нишани, оди, го јава ветрот ништо помалку од тебе. Така. А ти го силуеш ветерот, она, како би рекли, не си као него. Ти, кој што, не ти, буквално така. Така, да така. зборам. А ти, оној кој што на сила сакаш да бидеш приметен, пази, моторот е многу убав начин за да бидеш и приметен. Не вообичаен си, не возиш ауто, него со мотор доаѓаш. Убаво што ти блеска, малку и бунтовник. Да, со мотор до само послуга идеш. Битно е да те видат, па женски да се одушевљаваш, па да се плашат. Тоа се тие оние, што рековна категорија кои се не се баш доволно психолошки стабилни за да може мотоспортот со нив да се гордее. Така. Кој абе нема што не сум правил. Све сум правил праше паталец. Значи сум возел мотор од чалам. Сум возел мотор да бидам виден. Сум возел мотор да лечам комплекси. Женска, менска, лево, фраер, да се прават. Сум возел трезен, сум возел пијан, сум возел ненормален, не сум се дрогирал никад. И низ сите тие фази кои ќе поминеш, али за тоа треба време, малку и да созрееш и као човек, и као вакона, дојдеш да заклучиш и викаш, абе се ова е убава работа. Ама кому да објасниш? На мајка ми не можеш да ја објасниш. На мајка ми ден денеска, после толку година, ми вика, би ти матери, да будало барабо. Абе не сум бе бараба, нема бе бараба. Многу кога рече да бидеш виден, ми текнува стварно на една шала, што во суштина и не е шала, и вистина е. Вика, вели, купил убав голем мотор. Многу. Тоа е скоро И го вичка вози. работа, па сега ги гледам Не, купуваат слушај. мотор, колку да се Слушај. да се види што има. Вика, зашто не сте кацига? А па, кај ќе знаат дека сум ја, вика, ако стам кацига? Имено тоа ти е исто како она женската вика, бе, ако не се пофалам, кој да не сум спил со незе. Е баш Нели? така. Јас би сакал на крај да ги гушнам сите моторџии, затоа што во суштина мои луѓе се моторџии. Би ми сметла една Тоа сака да кажам, една порака. банална порака, која сите ја знаат, ама да ги подсетам. Никогаш не вози побрзо од ангелот чувар колку што може брзо да лета за тебе. Не го предизвикувај ангелот чувар да возиш пред него, тој да те брка тебе, туку да може секојаш да биде покрај тебе, да те спаси. Затоа што во овој филм наречен моторџиство, ако тргнеме од она баналната, моторџиите се делат на оние што паднале и што допрва ќе паднат, Добро. да гледаме барем падот да не биде Да не биде страшен. да не биде која Гимчев дека цел метал па едва го движам ово. Господ ме чувал, значи Господ чува будали, пијаници и деца. Мене ме чувал по сите основи. Така. Една порака би сакал да, или совет, или, ете, што би од тебе дошло за оние што, како ги викат, wannabe моторџија, значи проспекти, нови, млади во мотосветот, што би сакале да станат моторџии, и една последна порака за гледачите кои што може и не се моторџии. Имаме многу гледачи кои што не се моторџии.
до сите оние што се млади, нови, со wannabe моторџи филозофија во себе, би им порачал само кратко, не е се во брзината. Ако тргнеме од тоа дека еден од клучните предизвици е вјавувањето на ветрот, чувството на слобода и чувство на јас сум изнад се. И брзиот ветер и бавниот тивкиот ветер се ветрови. Уживај во тоа. Меѓутоа, никогаш не заборави дека треба да застанеш, жив, здрав, кај мајка и татко ти да се вратиш, кај децата да се вратиш. Так. И никогаш не заборави дека некој те чека дома и се секира за тебе. Так, ова беше прекрасна порака за оние што не гледаат, а што не се моторџи. Тие, кој ви е крив што не сте моторџи? Значи, дојте еве двојцата, се нудиме, ќе ве качиме, ќе ве повозиме, ама немој, вау, застани. Кај ве возиме, ве возиме. Така е. Да. Кога ќе се качат на мотор, веќе? Да, јер без доза на мало ситно лудило не бива ни моторџиство. Па, ја мислам дека ништо не бидува во животот. Да. Драги гледачи, додавме до крајот и на оваа епизода. Имавме едно прекрасно дружење со Агим. Агим, благодарам за... Благодарам што бев гостин, ми причини на нормално задоволство. Така, ние сме среќни што беше со нас. Не покривме се што планиравме да покриеме и си оставаме бонус да те поканиме пак. Се надевам и тогаш ќе прифатиш. Може би поише 2-3 будали ќе се најдеме и ќе збориме, мислам. Пази, моторџи имаат и свој јазик. Пази, моторџиите никогаш не разговарав некој високо ниво, затоа што се прости него, затоа и така викам, ќе јадеме бурек, ние будалите. Ќе си јадеме бурек. Да. Затоа и во тој стил го кажувам тоа. Така, ти благодарам уште еднаш. Молам. Со Агим разговаравме на неколку теми, секако главната тема моторите и зошто моторите. Слушаме негови искуства, искрено сподели со нас. Верувам дека работи што никаде не ги кажал или ретко каде ги зборувал, бидејќи за моторите многу ретко збори во медиуми, така да ете можеби научивме нешто ново, слушнавме нови работи. Ви благодарам за тоа што одвоивте време да бидете со нас вечерва. Ако ви се допадна оваа епизода, на крајот кликнете лайк и subscribe и секако споделете со вашите пријатели, роднини, сите оние што ве следат. И следете и вашата наредна епизода, а до тогаш бидете ми живи и здрави.